Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Животната приказна на тетовецот Виктор Трајковски започнува како обична македонска судбина од 60-тите години на минатиот век. Веднаш по дипломирањето на Лозарово-Штарската насока од Земјоделско-шумарскиот факултет во Скопје во далечната 1964 година, заминува во Шведска да побара поубав живот и да ги задоволи предизвиците на младоста, кои имаат за цел да се спротистават на старото и конвенционалното, за младоста да се обиде да го менува светот и да обезбеди посветло место под сонце. Како си македонец, секоја си македонец, нели? Сеја сум во Шведска, утре сум во Америка, значи сеја све глобално иде. Но тоа македонската крв, тоа тоа не ги изгубува, што нема тоа ама таа тамо истата крв, нели? Универзитетот во Лунд и ја дојдов 64-та година во Шведска во новембер месец и почнав да студирам овде кај 65-та година. И студирав до 4 години. Од во Објавен универзитет. Ова е само главната зграда, каде е ректорот, администрацијата и така, а институтите, факултетите се распространети во околината овдека. Но кој дојдов во Шведска во 64-та година, ја бев готов земјоделски инженер со диплома од Скопје. Но шведјаниве тие не признава наши инострани дипломе и затоа се запишав на ново овдека во Универзитетот на Лунд и значи треба све да се повтори. Све треба се значи учи на ново. Кој заврши овдека ме дадоа значи прва работа тамо во на Универзитетот на земјоделие во Алнрап и продолжив значи со научна работа, станав филозофија лиценцијат и после доктор и после тоа доцент. И од тога се преселив на тоа институтот за селекција на овошни растенија, значи плодови растенија и така, и сум директор на тој институт и сум статсхортоном по шведски, тоа сум државен специјалист под мојата област. Во времето на доцентурата, значи ја предавав значи само главно значи мојата научна област беше значи генетика на растенијата. И значи со генетика на растенијата и селекција на на растенијата, значи создавање на нови сорти и така, но искуството од мојата значи учење во Скопје на универзитетот може да го употребам специјално во селекција на растенијата. Но преди 10 години мене ме избраја, значи колегите мои ме избраја исто да бидем значи член на шведската земјоделската академија. И по заслуга, значи за тие работи, значи мојата значи област што јас сум направил за шведската држава и тоа е во селекција на овошни градинарски растенија и нивното демонстрирање и развивање на нови интересни потенцијални значи сорти за Шведска. Докторската работа што ја направив беше со црна рибизла. Значи црни рибизли, значи механизмот на како се вика резистентност на црната риба против разни болести, вируси и така и така. И те значи во тоа време ја требаше да соработувам со многу други колеги, на пример во темперирата зона во Сибирија, во централна Русија и во северна Европа. И таа работа беше класична и ми даде значи докторск степен на доктор и степен на доцент директно. И после тоа сум се работам цело време значи со значи ат све новите сорти, значи јаболке, малине, што таму и ќе биде да биде значи да има резистентност против болести, да не треба да се прска, значи да заштита работа да се значи снижи употребата на кемикалија, тоа. Ноќен експрес на канал 77.